Кафето е омилен утрински ритуал, но не е секогаш најдобрата опција за сите. За оние кои сакаат енергија без несаканите ефекти на кофеин, постојат повеќе здрави и вкусни алтернативи. Зелен чај и матча нудат стабилна и блага енергија, благодарение на помалата количина кофеин и присуството на корисни состојки како L-теанин. Покрај чаевите, постојат и интересни опции како златно млеко, топол и ароматичен пијалок со куркума и ѓумбир, кој го зајакнува имунитетот и смирува телото. Комбуха, ферментиран чај богат со пробиотици, освежува и помага во подобрување на варењето, додека топлата лимонада со ѓумбир природно ја активира циркулацијата и го буди организмот. Ритуалот на уживање во пијалокот останува важен, а изборот на алтернативи е голем. Најважно е да се најде оној пијалок што најмногу одговара на вашето тело и вкус, за да добиете енергија и добро расположение без кофеинот. Рецепт за топло и заситувачко јадење од компири и колбаси, идеално за ладните есенски денови. Со едноставни состојки како компири, колбаси, кисела павлака и сирење, ова јадење е брзо за подготовка и совршено за семеен ручек или неформална вечера. За подготовка, исечете ги компирите на кругови и пропржете ги кратко во тава со малку масло. Потоа додајте исечени колбаси и ситно сечкан кромит, па сѐ заедно пржете додека не добие убава боја. Наредете го во огнеотпорен сад, прелијте со кисела павлака и посипете со рендано сирење. Ставете во загреана рерна и печете околу 25 минути, додека сирењето не добие златна кора. Ова јадење е едноставно, а сепак полно со вкусови кои ќе ги задоволат сите. Идеално е за ладните денови кога сакате нешто што брзо се приготвува, но нуди вистинска утеха и ситост. Пробајте го и уживајте во топлото есенско задоволство.